Дуалното образование станува сѐ поатрактивно за идните средношколци. Концептот преку реална пракса до побрзо вработување овозможува компаниите да добијат соодветен стручен кадар, а младите луѓе вработување и пристојна плата веднаш по завршувањето на средното училиште. Штип има потреба од кадар во металопреработувачката индустрија. Со правилен избор ќе се намали дефицитот на пазарот на трудот, а истовремено младите ќе се задржат дома и градот ќе се развива. Најчесто инженерите, металопреработувачката индустрија се оние сектори кои што се дефицитарни. Сите директори на средните училишта се самоиницијативни во насока на прилагодување на програмите, за да се задоволи потребата и на бизнис секторот, но и да се трасира патот на младите. Мораме да ги следиме глобалните трендови, глобалните промени и она што е дефицитарно и суфицитарно, за да навистина овозможиме кадар кој што во наредниот период ќе го развива нашиот град. За да се привлечат што поголем број на ученици, училиштата нудат нови и атрактивни програми. Годинава за првпат во Штипското средно медицинско училиште се воведува профилот техничар за козметичка нега и убавина, кој беше промовиран на Саемот за средни училишта, кој традиционално пред крајот на школската година се одржува во Штип. Запишуваме 25 ученици, секако тука приоритет даваме на нашите постоечки профили: медицинска сестра, забен техничар, физиотерапевтски техничар и фармацевтски техничар. Со измените во Законот за средно образование се овозможува средношколците од дуалните паралелки, освен државна стипендија, од компаниите за својот ангажман да добиваат и одреден паричен надоместок. Годинава на државно ниво од вкупно запишаните 17.000 ученици, 12.000 се во средното стручно образование.